Историјата не треба да биде предмет на политичко пазарење. Остри критики од Македонската академија на науките и уметностите до политичката елита во земјава. На денешната промоција на изданието прилози кон историјата на Македонија и македонската култура. Првиот човек на МАНУ, академик Лјупчо Коцарев. На политичарите им порача дека не се ученици на историјата за да можат, како што рече, со толкова леснотија да се однесуваат кон неа. Тие се се само не ученици на историјата, а јас би додал уште помалку добри познавачи на историјата за да можат со толкава леснотија да се однесуваат кон неа и македонската култура. Поради тоа, повторно ќе подсетам, историјата на Македонија и македонската култура воопшто не се и не треба да бидат теми за политичко пазарење. Ова издание не е упатено од оние кои ја доведуваат во прашање посебноста на македонскиот народ и култура, порача академик Витомир Митевски, додавајќи дека најмалку пак е упатено на нашиот источен сосед, од кој, како што рече, не ни е потребно никакво смешно признание дека постоиме. И академик Катица Кјулавкова, која е приредувач на изданието, рече дека најдобра аргументација која е во прилог на Македонија е науката, а најдобра заштита се конвенциите на Обединетите нации. Понесени од некои лажни надежи, дека некој однадвор ќе ни ги решил проблемите. Ебе, веќе 30 години живееме од празни илузии. Единствен излез од секој чорсокак е враќање назад. А тоа значи повлекување од какво и да е понижувачко пазарење и истовремено запазување и негување на вредностите што го водели и одржувале во живот нашиот народ низ вековите. Македонија денес е ставена во ситуација да бира меѓу две зла, да се откаже од она што дефакто била и да прифати да биде нешто фиктивно. Живееме со децении во состојба на постојано одлагање на стварноста. А сонот ни е кошмарен, не бара сме дел од некоја губитнички дизајнирана игра. Време е да се запрашаме дали оние кои ја поставуваат историјата како услов за европска интеграција и користат дискурс на репресија по однос на нашето потекло име, не прават обратна проекција. Пораките од академиците доаѓаат во момент кога Македонско-Бугарската мешовита комисија нема речиси никаков напредок околу историските прашања по последните неколку средби.